Наместо помош добија обвинувања. Откако вчера гостителите алармираа дека поради финансиски проблеми отпуштиле 15.000 работници за неполн месец, министерот за економија ги демантира. Информацијата не била точна, а нивните анализи ги оквалификува како паушални. Додека гостителите едва и врзуваат крај со крај и најавуваат дека ќе ги затворат објектите, Бектеши им порача дека не било време за уцени. Министерот вели субвенции ќе добијат, како што ги нарече вистинските угостители, односно оние што навреме си ги подмирувале давачките. Јасно е дека делот нив постојано се во обид да работат на црно и постојано се креативни во изнаоѓање на решенија како да избегнат плаќање на давачки кон државата, а јас како министер за економија со заеднички со инспекторите во целиот капацитет како и досега, но и од сега па натаму ќе продолжиме да ги санкционираме таквото работење. Ова не е време за уцени. Бектеши тврди дека сите стопански комори ги одобриле мерките и дека целта била помошта од 14.500 денари да ги задржи луѓето на работа, а не да се поделат откази. Дополнително, поради големиот интерес, била пуштена втора линија на бескаматните кредити преку Развојната банка. Но угостителите тврдат дека токму тоа е проблемот. Државата дава пари за април и мај, а тие немале како да исплатат плати за март. За исплата на минималец одбиени биле и фирмите со еден вработен, бидејќи мерката не важала за управителна фирма, туку само за работници. Многу мина пак од оние што земале субвенции за исплата на плати предходно, сега не можеле да аплицираат. Тврдат дека мерките се само фарса, бидејќи ретко кој може да ги искористи. Многу е важно јавноста да знае дека сите мерки кои се моментално донесени и предложени, доколку ги користиме, ќе не остават во големи долгови после кризата, која не знаеме кога ќе заврши. Има испуштено одредени број на работници со тоа што доколку во брзо време не се реагира од страна на владава и не ги добиеме меркиве што ги бараме, ние, не сакајки самите, ќе мораме да ставиме, кажавме, клуч. Оздруженијето за угостителство и туризам бараат државата да покрие половина од минималната плата за март и 100% покривање на бруто платите за април, мај и јуни со можност за продолжување до крајот на епидемијата. Предупредуваат дека ако владата остане глува за нивните барања, бројот на луѓето што ќе добијат отказ ќе биде драстично поголем.